Постојат актери кои излегуваат на сцена и актери кои ја носат со себе. Кили беше од овие вторите, со треперлив глас рече директорот на Македонскиот народен театар Никола Кимовски на комеморацијата за актерот Кирил Поп Христов, кој неодамна почина во Еквадор. За актерството и спомените споделени со Поп Христов со длабоки емоции говореа и неговите колеги. Имаше нешто исконско, нешто речиси диво. Една непомирлива љубов кон слободата. И можеби токму затоа Кили никогаш не беше актер кој може да се стави во рамка. Тој беше актер кој ги поместува рамките. Покрај неговите изиграни улоги, одлични улоги изиграни, он знаеше да го чува и да го следи својот животен лик, ликот на Кили. Пред секоја бубамара доаѓав кај него, повеќе се дружевме и ми даваше точни и правилни совети околу тоа како да реализираме некоја точка или слично. Поп Христов зад себе остави богата актерска историја. Дел од неговиот актерски опус се ликот на принцот Едвард во Ричард Трети, Микољка во Злосторство и казна, како и Џиги во Павилјони. Поп Христов се појавуваше и на филмското платно, со свои улоги во филмовите Балкан Кан, Панкот не е мртов, како и Тетовирање, но и уште 15-тина други. Кили замина за Еквадор пред 12 години и, како што соопштија од семејството, таму останува и неговото вечно почивалиште.